Под слоганот «Ајде да менуваме животи», СОС Детско село продолжува со голема мисија, филантропската хумана кампања и активности на терен, имено со цел да ја доближиме работата на хуманитарната организација поблиску до граѓаните. Освен на повеќето локации низ Скопје, денес уште една локација на нивната мапа, Телма телевизија. Е сега, ако видите ведер оптимистичен пон со енергија, тим облечен во портокалови брендирани мајчки, тоа се нашите СОС амбасадори, ќе кажат од СОС Детско село, придете и чујте нивната приказна. Од нив ќе може да дознаете за најемотивната хуманитарна кауза која допира до секој од нас. За поддршката на децата без родителска грижа и воедно ќе може да ги добиете сите информации за тоа како секој од нас индивидуално може да помогне и да биде дел од благороден процес, да помогне за обезбедување на посигурна иднина на најранливите. Затоа ве покануваме и денес да станете наш SOS пријател и да ни помогнете заедно да менуваме животи. Тоа е нашата утринска тема. Во студио Ана Ивановска, лице одговорно за индивидуално донирање. И за тоа ќе говориме што значи да се биде индивидуален донор. И Игор Димонски, многу ми е драго што ќе ти имаме во овие најутрински часови. Меѓутоа, иако мислам дека понекогаш може да биде пречка или да се инхибира во ова утринско издание, некој да стане со оглед на тоа дека имате прилично активности и на терен, бидејќи таму сте сега вие и најактивни. Така што ќе ти благодарам што со Ана денеска ќе ми бидеш едно добро утринско друштво. Инаку, Игор Димонски ни е SOS представник на терен или популярно сега под терминот фейсер, зашто ќе ми кажеш што конкретно значи или да ги доближиме и граѓаните конкретно со темата. Дадов мала најава и не избегав од вистината, така, Ана? Апсолутно, апсолутно си во право. Најпрво благодарам за поканата и многу ни е драго што нашата денешна локација е Телма. Многу ни е драго. Вистина што уште една што проблем да станеме, баш ни е многу големо задоволство и чест секогаш кога сме поканети кај вас, пошто е многу пријатна атмосферата во ова студио. Да, буквално како во еден наш дом, а од каде можеме да раскажеме некои или утрински приказни, баш како на кафе разговор, меѓутоа вака и да поттикнеме некаква хуманост која што секој од нас, кај секој од нас вибрира. Е, сега, нема да погрешам дека ова ваша мисија и слоган и мото продолжува веќе години некако кампански да носи една ваква убава мисија кај граѓаните од земја. Така, да. Face to face или теренските донаторски активности, нели како што се нарекуваат, се под слоганот «Ајде да менуваме животи» и ова е веќе проект кој што го започнавме лани на 1. Септември, значи веќе една година. Точно една година. Точно една година. Нашите фейсери се на терен, тука, меѓу граѓаните, за граѓаните, затоа што всушност и без нашите SOS пријатели, како што ние милуваме да си ги наречеме, мисијата и работата на SOS е невозможни, апсолутно. Ако генерирате податоци од минатата година на до сега, да речеме, како имаме и успешност во целата мисија или оваа кампања? Презадоволни сме, да. Одзивот на граѓаните е голем. Ја препознаваат хуманата мисија на SOS Детско село. Сакаат да помогнат, сакаат да ги подржат децата и младите без родителска грижа за кои што ние се грижиме или семејствата во социјален ризик. Така да презадоволни сме. Одлично, ние имаме и овие видеокреативни фотографии и видеа кои што потекнуваат меѓу другото за кампањата «Ајде да менуваме животи». Да станеме и, нели како велите вие, едно убаво семејство и да станете наш SOS пријател. Малку повеќе секако за како може да се донира. Драго ми е што и јас ќе бидам некако и ваш сојузник во оваа кампања. Вистина ми е многу драго како се побрза работите на универзумот си работи кога некогаш и ние ги забележуваме работите. Колку во моментот Игор имаме фейсери или буквално бака како вас пријатели на терен кои што во моментот се активирани и ете ја брифираат оваа мисија и меѓу другото ја допира до граѓаните. Така да, ние, јас сум дел од тимот представници на SOS Детското село на терен. Можат граѓаните да најдат по сите затворени локации, претежно во трговските центри, тоа се изјесите, сите мол, Капитол, ГТЦ и други отворени места, како например градски парк, площад и останати локации кои може да ги видат на нашата веб страница, каде сме распоредени поточно. Инаку во тимот сме отприлика флуктуира бројот на отприлика 5 до 10 луѓе, што работиме на терен, мои колеги, што работиме конкретно, ги информираме граѓаните што е мисијата на SOS Детско село, како можат да помогнат и потоа се разбира како се искористуваат нивните донации, како помагаат на овие дечиња што ги изгрижува SOS Детското село.
и да им порачам дека во секој случај прават хумана мисија, без разлика колку ќе донират, колку може, сепак ова е добротворен чин, но сепак на секоја донација, со секој стекнат нов SOS пријател, сме неизмерно благодарни. Значи, фейсерите стануваат во зенитот токму од почетокот на кампањата «Ајде да ме номерам животот», од почетокот на минатата година 1 септември. Без фейсери нема фейс-ту-фейс кампања. Така? И сега сме колку на број, рековте, се вкупно за ова? Во моментот фейсери, да. 10. 10 на кои што активно ќе бидат на терен. Така? Кои што секој ден модулни, флексибилни ќе бидат секако да ги информирате граѓаните за овој слоган или за оваа кампања. Така. Да, да може да не препознат граѓаните на терен по протоколовите мачки што ги носиме, брандирани така. Со SOS Детско село. Секој од нас, представниците SOS на терен, имаме легитимација. Како се викаме кои сме, можат нашиот идентитет да го најдат на официјалната веб страница на SOS Детско село. Така да, си постоите да во регистерот, таму да, буквално се поврзат со да, со нема сомнежи дека станува збор за навистина хумана работа што ја помагаат и дека станува збор за организација што згрижува деца на кои им е потребна помош. На каков начин она се направи селекција на нашите фейсери и ме интересира дали сериозно нашите граѓани знаат така да се информираат за приказните, па и меѓу другото, тука станува збор за една емотивна конекција која што так. Ја имате токму со оваа кампања. Како што Игор кажа, значи сите фейсери, сите оние кои што се дел од SOS Детско село, а пред се се хуманитарци, кои што лично веруваат во она хумана кауза на SOS Детско село. Не постои фейсер кој што не ја поддржува работата и кој што лично, емотивно не верува во мисијата на SOS Детска села. Така да мотивацијата, вербата, желбата да се помогне, да се пружи рака е првиот чекор да некој стане фейсер и да стане дел од нашето големо SOS семејство. Понатаму секако фейсерите поминуваат обука пред да идат на терен. Ке ја прашав именно, да. Така, да, обука за подетални информации или за SOS Детско село. Ги посетуваат или нашите локации за да одблизу ја видат работата на SOS Детско село и понатаму секако нели имаат дополнителна обука околу комуникацијата на терен. Што треба да комуницираат, кои се најчестите прашања кои што ги добиваат од граѓаните и се разбира техничкиот дел, бидејќи кога зборуваме за face-to-face, тоа се индивидуални донации кои што се направени исклучиво онлайн, значи преку таблет, преку специјална апликација, затоа што сметаме дека тоа е најбрз и единствено сигурен начин така. За да нели граѓаните бидат сигурни каде одат нивните средства. Средства. Значи ние сосема случајно денеска правиме прошетка, доаѓаме да речеме во новиот Изгейт, најдуваме на вас, се спојуваме, споделуваме некаква приказна и тука може да направиме таа конкретна донација, така Јор? Така е, да, точно. Ние ги застануваме луѓето, им се представуваме најпрво кој сме и што сме, ги прашуваме дали има слушанто за SOS Детско село, им објаснуваме што по-конкретно работиме, која е нашата мисија, и потоа им ги замолуваме доколку има желба, доколку имаат можност да донираат некои средства што не им се натовар на семејниот буџет, што може да се ги дозволат, бидејќи ова секако доброволен чин. Донацијата оди преку таблетите што ни ги даваат од SOS Детско село, така што на нашите потенцијални SOS пријатели им земаме име, презиме, имейл, адреса и телефон за контакт. Потоа тие си внесуваат број на нивната платежна картичка и преку тоа ја реализираат трансакцијата према SOS Детско село. Тоа што им напоменуваме дека станува збор за континуирано месечно донирање. Ете, тоа е важно да напоменеме и ја апострофираме. Континуирано месечно донирање. Да, што би значило тоа? Тоа е спецификата на кампањата на face-to-face. Станува збор за редовни месечни донации. Тоа значи дека сумата која што ќе ја изберат, еднаш месечно ќе биде донирана автоматски за SOS Детско село. Зошто е тоа така? Затоа што мораме да напоменаме дека SOS Детско село континуирано се грижи за децата и младите без родители и родителска грижа. Именно, не кампањски, туку секојдневно. Така, бидејќи со прославувањето на две децени и постојањето на SOS Детско село, јас имав прилика нели со дел од вашите колеги и пријатели токму од ова установа да се дружам и да го договориме за згрижувачите, кои што ги имаме доста на, нели, на број на низ Македонија. Нашата работа, нашата мисија не може и не сме да престане и да застане. Да.
Токму затоа овие редовни месечни донации, односно нашите SOS пријатели се наш приоритет. Како што нашата грижа е долгорочна и континуирана, нас не се потребни долгорочни и континуирани SOS пријатели. Не зборуваме за висината на, на донацијата. Значи, ние секогаш комуницираме да и секогаш велиме да, да изберат сума која што нема да го оптеритува нивниот семен буџет. Меѓутоа да бидат наши континуирани донатори и долгорочни пријатели. Е, тогаш ќе видиме целосни во вашиот музеик. Сериозно, од почетокот, од минатата година, од 1 септември, може би сигурно имате убави позитивни генерирани податоци. Меѓутоа, колку луѓето, да речеме, после една година, знаат веќе за Ајде да минуваме живот, токму за оваа кампања и од тогаш, да речеме до сега, 12 месеци помина, од самиот старт е, всушност, ајде да кажам, економски ќе се изразам како еден траен налог кој што нели месечно си го дава, да речеме, нели на сметката на СОС Детско село за помош. Има доста луѓе кои што се баш конзистентни во процесот на донирање. Да, апсолутно. Оние што стануваат и се спријатели се конзистентни. Значи избираат сума која што сакаат да ја донираат, која што може да ја донираат и апсолутно не планираат да ја прекинат таа донација. На некој начин и ваквите редовни месечни донации беа инициатива на самите наши SOS пријатели. Затоа што не секој нели може да донира нека значителна сума, меѓутоа мала сума секој може да одвои на месечно ниво. И тоа беше, затоа велам, нивна инициатива, да и на месечно ниво, значи без они да размислуваат, си одвојуваат некоја сума која што не им представува терет, не размислуваат и понатаму таа донација автоматски секој нареден месец на истиот ден, во истиот час, истата сума автоматски си се донира за СОС Детско село. Јасно, затоа... Се додека они сакаат и се додека може. Тоа сакав да прашам, дека во секој момент нели лимик тие може да прекинат, па потоа повторно да продолжат. Абсолютно. Макар што во рамки на оваа кампања, колку што има прилика да се информирам, нели благодарение на целиот логистички нели и маркетинг момент кој што го имате, нели да се допре до што повеќе адреси, е дека речи се 80-90% од нас барем еднаш ќе излезе во кафуле со своите пријатели, па така што наместо едно кафе кое што ќе го испиеме со пријателите, можам вам да ве поканам во мојот дом да направиме едно турско кафе, а нели да речеме сметката од 100 динари да оди месечно на адреса на СОС Детско село. Тоа е идејата на овој проект Facebook. Отприлика сигурно некако луѓето кои што се веќе ваши редовни континуирани индивидуални донатори, што значи да се биде SOS индивидуален донатор. Значи SOS пријател. Поединец SOS пријател. Значи, дали може да речеме или конкретно се апострофира индивидуално донаторство? Дали може да речеме како колектив, дали може фирма да донира? Тоа сакав да прашам. Апсолутно. Така? Да, меѓутоа кога донира фирма, тоа е веќе во доменот на корпоративните донации. Кога зборуваме за face to face и кога зборуваме за индивидуални донации, зборуваме за донации од физички лица. Уште 4 минути и сосема соодветно што некоја прашање е плюс. Сериозно, која е приказната која што секојаш ја пренесуват и на кој начин може вака луѓето сериозно сака да учествуваат? Со што ги предизвикувате најчесто? Бидејќи, знаеш, постојат многу веќе установи, кампањи, платформи и така натаму. SOS е некако свој бренд, филантропски бренд кој што циркулира и пулсира не само во Македонија, тука и низ светот. Така, па 90% од луѓето што ги застануваме веќе има слушано за SOS Детско село. Можеби доколку не се решат веднаш да ни помогнат и да донират, тоа не е воопшто проблем. Следниот втор пат, трет пат кога ги пресретнеме, дури сами ни проаѓаат да ни помогнат да оствариме нашата мисија секако. А со што ги убедуваме, тоа е чисто разговор, можат и луѓето да поставуваат најразлични прашања, на пример, зашто конкретно се користат нивните средства, тоа офаќа само не материјални добра за деца, туку и здравствена нега, психолошка помош, социјална помош, некогаш одмор, може би да отидат на концерти, на слични работи, буквално сите работи што му требаат на дете да има нормален живот, да речем. Јасно. Значи им давате информации како нивните средства понатаму ќе бидат искористени за помош во SOS Детско село, во различни категории. Да, за континуирана донација, бидејќи секој месец треба да им се планира што какви активности ќе имаат овие дечиња, така да помошта ни е добра да е на секој месец.
од кога некој човек поединец ке се реши да стане наш SOS пријател, му даваме писмо со благодарница во знак на мала благодарност од наша страна и магнатре магнетче за фриждер со логото на SOS Детско село, како мал подарок од наша страна символичен гест, поради неговиот неговата хумана работа што па и заслужува да се глорифицира целиот момент и ми кога стануваме нели SOS пријатели или индивидуален донор. Ако сакаме во случајот да станеме сега да речеме како тебе фейсер, дали има можност луѓе кои што не гледаат или млади момци и девојки кои што сакаат да се вклучат, отворени се просториите или да речеме кампањата треба да заврши до некаде или во секое време кампањата нема да заврши. Така, не да речеме како еден мал можеби така. Просторна пауза па потоа или постојано без пауза. Постојано сме желни за за нови фисери, постојано има место за нови фисери во SOS Детско село. Има посебна посебни критериуми она за да исполнат осем или обуката која што ќе се имаат. Обуката, да, јас би кажав прво значи најбитна е мотивацијата да сакаат да бидат дел од SOS Детско село, да веруваат во работата и мисијата на SOS Детско село. Тоа е основниот критериум. Значи да го вградиме и SOS Детско село во нашата ДНК. Така. Тогаш, дали може би, не знам, лайк сум сега, поубаво се информираме, дали од Скопје мобилни сте или во другите градови, или како планирате може би кампањата да се пренесе? Во принцип, да, работиме на територија на град Скопје, меѓутоа летово во тек на јули месец и половина од август, работевме и во Охрид, сезонски. Одлично. Да, да. Во туристичкиот центар, каде што имаше прилично доста и туристи. Планираме секако да се прошириме и во другите градови, меѓутоа, еве, ајде да кажеме да се етаблираме на територија на град Скопје, па постепено, нели, секако ќе се шириме и во другите градови низ цела Македонија. Да, пред некој ден мој пријател кога ме прашале, некако тешко се чувствувам денес, велам, доволно некогаш да донирате само денес, да прегрнете некого, да му кажете колку убаво денес изгледа со таа насмевка и така натаму, е веднаш чувството е поинаку. Така што мислам дека еве на крајот, ако во моментот се чувствуваме како да не сме направиле нешто во текот на денот или се чувствуваме лошо, мислам само тоа што можеме да станеме SOS пријател или индивидуален донор, се направиле голема работа. Чувството дека си помогнал, дека си поддржал деца на кои што тоа им е потребно е непроценливо. Зборувам од страната на донаторите, од страната на нашите SOS пријатели. Бидете предизвик и гори понатаму, нака буквално вливајте љубов во сечи дом и во сечи срце на сите овие SOS пријатели кои што ќе ги стекнувате и во иднина. Ќе се видиме сигурно ние следниот пријател во Изгейт, бидејќи ќе направиме многу добри креативни видеа и на социјалните медиуми да бидеме активни за да допреме до пошироката јавност. Ни беше драго да ви имам денес во утринското шоу. Благодарам уште еднаш за поканата.